Почитувани гледачи, добре дојдовте во централниот дневник на КТВ Телевизија. А во него во детали за се она со кое го одбележавме денешниот ден. Следете ме. Денеска во Средното земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров беше одбележан денот на младовино. Денеска во Средното општинско земјоделско училиште Ѓорче Петрова Кавадарци се одржа дегустација на млади вина. Беше изведена пригодна музичка програма, изведен рецитал посветен на виното, а беа доделени наградите во категорија на црвени и бели вина. Пред се на присутите им се обрати директорката Ратка Росомански. Со големо задоволство го отвараме овој настан посветен на една од најблагородните производи на човекот виното. Дегустацијата на младото вино е активно што се применува во редовната настава како дел од едукацијата на ините млади енолози. Во нашето училиште учениците произведуваат високо квалитетно вино под менторство на своите професори. Оваа година сме горди на нив со новиот училишен бренд на белото вино Бисерна капка. По повод овој настан организираме надпревар за учениците кои произведуваат вино во своите семејства. За таа цел подпишуваме меморандум за соработка со организацијата Винари на Македонија, во која учествуваат еминентни и признати енолози, кои ги оценуваат вината на нашите ученици. Тие ќе бидат идните наши пријатели и соработници и со нивна помош ќе можеме да создадеме квалитетен кадар од областта на винарството. Се надевам дека учениците и професорите од нашето училиште ќе продолжат да иницираат и спроведуваат вакви активности. На таков начин ќе бидеме пример во градот и Теквишијата. За таа цел треба да работиме, да бидеме посветени со љубов во секоја професија која може да станеме лидери во едукацијата. Главната церемонија поради што и се одржа годинашнава прослава е изборот на вина во ово училиште, кој традиционално се чини поради тоа што самото училиште располага со собствен лозов насад и собствена винарија. Овој пат изработките или наградите ги добија најдобрите ученици кои изработија вина, а соодветна стручна комисија го оцени нивниот квалитет. Еве ги наградените ученици. Во категоријата црвени вина, третото место го освои Надица Георгиева со 85,9 поени. Во категоријата на црвени вина, второто место го освои Цветанка Стојанова за вино од сортата Молдавија со освоени 86 поени. И првото место, Каберне Франк на Никола Тодорчев, беше прв со 93 поени. Во категоријата бели вина, третото место со 85,4 поени за сортата Табјаника, наградата ја доби Слободанка Орешкова. Второто место со 88,6 поени од сортата Табјаника, второто место го освои Славе Цветков. И првото место со 91,2 поени за сортата Ризник му припадна на Магдалена Камчева, која беше сепкуфен победник во рамките на оваа категорија. Инаку, на денешната промоција на петте вина кои ги промовира ова училиште, беше покажан голем интерес од страна на граѓаните, кои дојде овде и заедно со учениците го прославија денот на младото вино или Божуле. Со пригодни зборови на присутите им се обратија самите ученици кои објаснија зошто се прославува во месец ноември, последната седмица на овој месец, денот на младото вино. Митко Јанчев, отуѓување на нефункционален имот. И ја тошто не знам за која локација станува збор, пошто таму тоа се тој цепкано на повеќе дучани, ни продавам имот 4 објекти, 3 објекти од по 20 квадрати. Не продаваме никаков јавен интерес. Второ, со концептот на новиот зелен пазар кој што кошта 2 милиона евра и го изградиме и чува стане круме за милион генерации напред. Јавниот интерес на тие дучани виче не постои. Јавниот интерес е надвор од градскиот пазар, надвор од парцела на градскиот пазар и тоа е деловен простор. Тие дучани не се индивидуални и не само наши. Ние сме таму во заедница, уште најмалку уште со тројца или четворица кососвеници на самиот објект. Кога се договори со тие кососвеници за да градиш нешто ново? Никогаш. Граѓаните,
До сега ја верувам дека 99% не знаат дека тие се собственост на општина Каваци. И само што потенцира нешто. 2017, кога дојде тука градоначалник, тие беа предходно давани во договор за 4 очи. Не беа ни на јавна аукција давани на под кирија. Од 2018 почнуваме да го споредуваме законот за аукција, за да постигнеме цена на плачот. Знаете колку долгови има отпишено за тие дучани од 2001 навеќе? Еден куп долгови, отпишени, застарени долгови. И сега ние во ова ситуација сме ставили некој индивидуалец да работи и профитира на општински дучан, кај што киријата ја постигнал на јавна аукција. Ние сега, според анализа која што ја правим и гледаме, дека понатамошен јавен интерес не постое во тие објекти, освен комерцијален да издавам под кирија. А киријата е толку многу мала за да сето тоа наредните 25 години е неисплатливо. А за 25 години таа зграда ќе падне. Не знам дали знаете кој објект стана во збор. Таму треба комплетна реконструкција и нова изградба веднаш. Ние не можеме да влеземе во изградба во деловен простор или комерцијален објект. Немаме легитимно право како општина да се во јавен интерес. Со концептот на новиот детален, тоа што прашува советникот Ристо, со концептот на новиот деловен, извинете, детален урбанистички план кој што е донесен 2019 или 20 го донесу. Со е издвоен Пазарот веќе од таа парцела. Пазарот се е веќе целина. Тие објекти пред тоа користиле пред 20 години, не знам, за инкасантно, за баждарница, за ваги, за Пазарот, такво нешто. Значи, не ни се функционални, не се во нашата целина, е се копсосферици со повеќе приватни субјекти, никаков јавен интерес немаме, ниту па атракција како општина да направиме нешто. Не би си дозволил и јас да продадиме нешто кое што понатамошно би имал јавен интерес или би било во интерес на граѓаните. Тоа е исто како дучино што го јеме на првиот кружен тек сега или стариот триаголник. Го направиме винотек. Еве нека знаат граѓаните дека табакото кое што е затворено не работе, но киното е наш дучен на општината. Никој што ми го продаде. Го спрејаме за втора винотек. Бораджилницата до киното. И тоа е наш дучен на општината. И тоа има атрактивност и има што да му даиме намена. Значи, тука буквално не можеме да му даиме намена, освен поната мошто заедничко инвестирање, нема тука делба, односно стамбен простор за градење, значи само за деловен простор. Нашиот деловен простор е завршена работа со изградба на самиот пазар. Значи, тоа е тоа што и во предходните мандати градоначалници се пробува овие и други попратни објекти да ги стават во самиот пазар и заеднички да го изградат пазарот. И не успеваше таа работа. Знае ли советникот Ристо колку дебати имало за таа работа, па колку пат се поништило одлуки и не успева се изграде. Со изимањето на пазарот со маркицата, јавниот интерес таму не постое. Така да мислам дека нема никаква пречка во тој дел, според мене, а и уште едно дискутабилно прашање, ние ќе ги пуштиме на јавна аукција. Почетната цена е таа која што е. А дали се јави некој на јавната аукција да ја купи за таа цена, јас стварно не сум. Може би ќе се нададе, ако има интерес, и на многу повисока цена. Тоа е дискутабилна работа. Под таа цена не смееме да ја продаеме, на таа цена нема граница, а интересот кој ќе биде, ќе го видиме на јавна аукција, транспарентна, која ќе треба да биде спроведена од градежно земјиште. Истата категорија на објекти мора да размислуваме и да го решаваме. Така наречениот нов суд е утре ќе дојде за продажба и некој. Ако го решиме имотно, јас би го веднаш предложил на вас да го донесем одлука за продажба. Исто ќе го дискутираме. Што ќе му правиме тие нов суд? 41 година бетон на влез у градот. Младински, кој ќе отпочнат. Нито можеш да го довршиш, нито да го пренамениш, нито ништо. Пионерски. Иста работа и со него. Тие се такви објекти мртви на некој начин. Лалуна, атракција невидена, локација. Затоа рековме ќе ја пренамениме за градски базен. Многу лесно беше ако беше за профитирање на приватни субјекти да пуштиме парцелата Лалуна за продажба, ти гарантирам дека не купиш пари ќе се продадеш. Але рековме ќе ја задржиме, тука не е стадионот, тука се собликувалните, тука ќе биде покрај градскиот парк и изградба на затворен базен. Е тоа атрактивност. А тука нема атрактивност, според мене, освен за да направи некој целина од другите косовсвеници или ако испаде трето лице.
Ковачевски одлука со која се обезбедува субвенционирана цена на електрична енергија. На седницата на влада пред неколку недели беа донесени неколку важни одлуки со кои се обезбеди ефтина струја за неколку категории корисници за непречено функционирање на виталните институции во услови на ваква голема енергетска криза. Одлуките кои ги донесовме беа следниве: поевтина струја од 80 евра за мегават час за компаниите кои вршат производство на основни прехранбени производи. Владената одлука се однесува на компании кои што произведуваат производи масло за јадење, леп и пекарски производи, брашно, млеко и млечни производи, месна и живинарска индустрија. Крајното влијание од оваа мерка ќе е стабилизирање и намалување на цените на финалните производи кои веќе и се намалуваат во дел од индустриите. Со одлуката беа опфатени и основните и средните училишта. За да имаат непречено и сигурно снабдување со електрична енергија, основните и средните училишта овозможивме да случат договор за снабдување со ЕСМ продажба по цена од 95 евра за мегават час. Можност за снабдување со електрична енергија преку ЕСМ обезбедивме и за јавните предпријатија од областта на водоснабдувањето и одводувањето на отпадни води, кои работат со пумпни и пречистителни станици. Ова се направи со цел да обезбедиме непречено функционирање на овие витални функции во локалните самоуправи и цената за оваа намена е 95 евра за мегават час електрична енергија. Заклучно со вчера траеше рокот за пријавување на сите оние кои сакаат да почнат да ја користат оваа повластена цена од 1 декември. За оние кои ја искористија таа можност и се пријавија, АДСМ преку ЕСМ продажба од 1 декември ќе почне со снабдување на трите категории потрошувачи, опфатени со одлуката на владата за субвенционирана струја. Од 474 јавни, основни и средни училишта во државата, за субвенционирано снабдување се пријавиле 233 од сите градови. Од 70 јавни предпријатија од областта на водостопанство, собирање и одведување на урбани отпадни води и прочистување на отпадни води кои работат со пумпни или пречистителни станици, се пријавиле 50 субјекти. Од категоријата на физички и правни лица регистрирани во прехранбениот сектор се пријавиле 235 субјекти. Субјектите кои не успеале да поднесат комплетни документи, во следниот период ќе можат да го сторат тоа и ќе бидат ставени на субвенционирано снабдување од 1 јануари. За ова и за другите детали за операционализацијата, тука е директорот на ЕСМ Васко Ковачевски и тој ќе ви информира подетално. Она што сакам да го напоменам е всушност пораката дека ние како влада, како одговорна влада која покажува дека одговорно менаджира со буџетот во време на криза, остануваме посветени на поддршката на граѓаните и на компаниите. И кога велам дека никој нема да биде оставен сам, јас стојам за тоа. Ние досега на повеќе пати покажавме дека со тој одговорен пристап, изминатиот период, успеавме да ги вратиме парите назад кај граѓаните кога е тоа најмногу потребно. Со тој одговорен пристап ние успеавме да обезбедиме два пакети антикризни мерки за заштита на најранливите категории на граѓани и поддршка на ликвидноста на компаниите во вредност од 760 милиони евра. Токму затоа можевме да обезбедиме и ликвидност на компаниите со што ги заштитивме работните места, а и континуирано да обезбедуваме 80% субвенционирана струја, како ефтина струја за да има непречено функционирање на виталните функции на државата. Токму затоа можевме да донесеме и овие одлуки за кои денес тука разговараме. Ваквото одговорно однесување изминатиот период доведе и до зголемување на минималната плата на 18.000 денари, зголемување на пензиите, на платите во образованието, во полицијата, во здравството. Обезбедивме континуирано зголемување на просечната плата која за прв пат е над нивото од 32.000 денари. Со истиот овој одговорен пристап работиме и на обезбедување инвестиции, бидејќи во овие тешки времења најдобриот начин на кој може да се избориме со кризата е Северна Македонија да отвориме и обезбедиме што е можно повеќе добро платени работни места за граѓаните. Најдобриот начин како да се избориме со високите трошоци за живот е да донесеме подобро платени работни места во индустрија на еднината кои се поддржани од владата. Изминатиот период присуствував на отворање на неколку нови инвестиции, како што беше и вчерашната во износ од 9,2 милиони евра на германската компанија Kiel Македонија во Тирстетово. Тоа е само показател дека и во услови на криза се реализираат големи инвестиции. Само со
Новите инвестиции кои ги објавивме изминативе месеци се отвораат нови над 1700 работни места. Да бидам попрецизен, заедничката инвестиция на Yanfeng и ARC Automotive се отвораат 100 нови работни места. Од втората фабрика на американската компанија Kemet Electronics во Три Скопје предвидени се нови 360 вработувања, а канадска Магнам во зоната во Струга со над 1000 вработувања. Во турската компанија Технопанел ќе се отворат 120 нови работни места, а во новата инвестиција на Kill во 300-тово 150 нови работни места. Инвестициите во сите зони, во сите региони се наша цел за да кризата ја пребродиме со нови фабрики и со нови вработувања. Напорната работа секогаш носи резултати и верувам дека со овој пристап од кризата ќе изледеме заеднички и солидарно и дека од наредната година ќе биде подобро. За утре е закажана 17-та седница на Советот на Општина Росоман. Утре петок, со почеток од 14 часот, советниците од Општина Росоман ќе ја одржат редовната 17-та седница. На дневен ред засега предвидени се 7 точки со неколку подточки. Советниците ќе треба да го разгледаат извештајот на Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестации, со акцент на предлог програмата за манифестацијата 17 декември, ден на Општина Росоман. Потоа ќе го разгледаат и извештајот на Комисијата за урбанизам со неколку иницијативи и тоа урбанистички проект Стамбена куќа во Росоман, бензинска пумпа во Росоман и мали хидроелектрани во катастарска општина Трстеник. Советниците ќе го разгледаат и извештајот за работа на јавното предпријатие за комунална дејност Росоман за периодот од 1 јануари 2022 до 30 јуни 2022, а ќе треба и да именуваат и член во училишниот одбор на Општинското основно училиште Пере Тошев. Потоа ќе треба да ја утврдат и висината на месечниот паушал за ангажирање на членови во управниот и надзорниот одбор на јавното предпријатие за комунална дејност Росоман. Последна точка на дневниот ред е годишниот план за вработување во Општина Росоман за 2023 година. Во посета на Општина Кавадарци беа учениците од 4-то одделение при Основното Општинско училиште Коце Делчев Кавадарци. А повод беше дополнување на наставниот материјал за надлежностите на локалната самоуправа, градоначалникот и Советот на Општината. Во дневникот одиме и со информации од спортот. Лилјана Илиева пука во репрезентативна форма. Во изминатите 10 дена кавадаречките стрелци зе да учество на два квалитетни надпревари. Прво тие беа дел од третиот куп во стрелаштво со воздушно оружје во Битола, на кој нашите стрелци го постигнаа следниот пласман. Лилјана Илиева со испукани 610,4 кругови го освои второто место во својата дисциплина. Лина Нојкова со испукани 589,9 кругови го освои шестото место, а Никола Караѓорѓев со испукани 589,2 круга го освои четвртото место. Ново надпреварување настапи Билјана Караѓорѓева со воздушен пиштол, која испука 516 кругови и првично заврши на четвртото место. Но според новите правила, комисијата на крај го прифати резултатот на параолимпијката Оливера Бикова од настапот во Ал Аин, па така нашата Билјана во конечниот пласман заврши на петото место. Потоа Лилјана Илиева зеде учество на еден меѓународен турнир во Тирана, Република Албанија, каде испука извонредни 615,6 круга, со што го освои високото второ место. Инаку, овој резултат е неизин личен, а воедно и клубски рекорд. Ракометниот клуб Тиквеш во сабота му гостува на Пролет. 12-тото коло кај ракометните суперлигаши стартува утре, петок, со одигрување на средбата од групата Б помеѓу Еврофарм Пелистер и Јуниор Кисела вода.
Од оваа група во сабота ќе играат Golden Art и Радовиш, а дербито на колото ќе го одиграат Пролет и ГРК Тиквеш. Овој дуел е директна пресметка за позицијата број 2 на табелата. Во недела ќе се сретнат Скопје и Еврофарм Пелистер 2. Сите средби од групата А ќе се одиграат во сабота, а се среќаваат Куманово Бутел, Вардар Неготино Прилеп, Струга Алкалоид и Вардар Скопје Охрид. И пред самиот крај на дневникот информации за тоа какво време да очекуваме. Времето утре и наредните два дена облачно со услови за локални врнежи. Температурата ќе се движи од минус 7 до 3 минималната и од 10 до 13 степени максималната температура. Почитувани гледачи, ова беа информациите со кои го заокруживме овој четврток. Останете и понатаму со КТВ телевизија и проследете ги останатите содржини.